По повод патрониот празник на манастирскиот храм Свети Наум Охридски Чудотворец, в понеделник на 3 јули ќе биде отслужена Света Божествена архиерејска литургија. Литургијата започнува во 9 часот и 45 минути, а со неа ќе чиноначалствува неговото високопреосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф. На Светата литургија ќе пее женскиот младински хор Менада од Тетово. Од манастирското настојателство при манастирскиот комплекс Свети Наум Охридски Чудотворец на Попова Шапка ги известуваат сите верници кои сакаат да присуствуваат на ова патронско чествување, дека е предвиден бесплатен ручек и организиран автобуски превоз по цена од 100 денари во двете насоки. Поаѓањето е во 8 часот пред Центарот за култура Илјо Антески Смок. Македонската православна црква, Охридска архиепископија, Тетовско-Гостиварска епархија, манастирско настојателство при манастирскиот комплекс Свети Наум Охридски Чудотворец Попова Шапка ги поканува сите верници за што побројно, заедно, молитвено да го чествуваат големиот празник.